На два дена пред Меѓународниот ден на жената, 8 март, денеска во библиотеката Искра се одржа литературно читање, на кое членовите на литературниот клуб Копнеж пред присутните ги прочитаа литературните творби на тема мајка и потсетија и за неговото значење. Присутните најпрвин ги поздрави директорот Коце Стоименов. Ова е традиционална манифестација која е организирана од литературниот клуб Копнеж со поддршка на библиотеката Искра Кочани, бидејќи самиот клуб Копнеж е составен дел на библиотеката. Оваа манифестација ја одржуваме два дена пред самиот ден, бидејќи во претходните години видовме дека се наметна потребата да го поместиме ден-два одржувањето на настанот. Инаку, ние како институција и како литературен клуб Копнеж посветуваме внимание на овие настани, односно на традиционалните настани. Литературниот клуб, членовите на литературниот клуб Копнеж, значи, оваа година помести во билтенот нови песни, кои ќе бидат прочитани на оваа манифестација, ќе на некој начин со самите творби се сака да се испрати порака до присутните и оние што не се присутни, значи со самата содржина на песните. Ние понатаму и со литературниот клуб Копнеж ќе продолжиме со активностите што ги планираме во следниот временски период, а тоа после овој настан, значи тоа ни е промоцијата на најдоброто дело за 2018 година на полето на поезијата, значи наградената книга, наградата Ацо Шопов, што ја доделува Друштво на писатели на Македонија, книгата Патот од Вилета Танчева Златева, значи на 21 март на пладне во 12 часот, значи ќе биде промовирана самото издадено и представена авторот на книгата. За достојно одбележување на позначајни празници, литературниот клуб Копнеж изработува и билтен во кој се представени творби пишувани од членовите на клубот. Настанот се организира секоја година во чест на празникот 8 март, а за припадничките на понежниот пол беа обезбедени ружи со кои им го честитаа празникот.